Po dobijen spisok od 30 možni proizvoditelji na genetski modificiran oris, Agencijata za hrane i veterinarstvo Deneska gi produžuva kontrolite na teren. Poznata je i sorta toris dobijena od genetski modificirano to seme, a so kontrolite ke se utvrdi koji se tije proizvoditelji, pošto ke bidat prezemeni i merki so odvetni na zakonot. Институцијата работи, ги следи и до крај ќе расчистиме точно каде и како е цела работа. Имаме сознание и која е сортата на ориз, имаме сознание некој список од одреден број на лица кај кој што е можна да се даде тоа, значи ќе се провери. Тоа се прави план за контрола на оваа годишната реколта. Контролите се зајакнати не само во земјава, туку и на граничните премини при увоз. Се подготвува план за контрола на годинашнава, но и на реколтата на ориз за 2019 година.